Во 2021 година 11,3 милиони луѓе во Европската унија беа вработени во економски активности поврзани со туризмот. Од нив 6,8 милиони луѓе работеле во индустријата за храна и пијалаци, 2,1 милиони луѓе во сместување, 1,8 милиони луѓе во транспорт и 400 илјади во туристички агенции и туроператори, пренесува Евростат. Трите индустрии кои речиси целосно се подпираат на туризмот вработија 2,8 милиони луѓе во Европската унија. Туристичките индустрии се главен работодавач на жените. Во 2023 година 57,6% од оние кои работат во туристичката индустрија беа жени, што е зголемување за 21,2% поени повеќе од ово учество во вкупната нефинансиска деловна економија. Учеството на работниците со скратено работно време во туристичките индустрии е 6,1% поени повисока од онаа во општата нефинансиска деловна економија. Туристичките индустрии привлекоа малку поголем удел на помлади работници со 11% од вработените на возраст од 15 до 24 години во споредба со 9% за нефинансиската деловна економија. Во 2023 година, учеството на лицата со понизок степен на образование во туризмот беше 20,2%, што е сосема близко до она во општата економија, 18,9%. Странските граѓани сочинуваат 15,9% од работната сила во туристичките земји, што е 5,3% поени повеќе од вкупната нефинансиска деловна економија. Веројатноста за привремен договор е 8,8% поени повисока во туризмот од општата нефинансиска деловна економија. Дополнително, процентот на нововработени кои остануваат на нивното сегашно работно место помалку од една година е исто така поголем во туризмот отколку во општата нефинансиска деловна економија.